Нимиц не носи нов предлог, пишува Катимери, ни повикувајќи се на грчки дипломатски извори. Според весникот, позициите на Скопје и Атина ги намалуваат очекувањата и покрај оптимизмот на медиаторот. Катимери ни во кусиот текст споменува дека интересот на Европа за земјите од Западен Балкан и посетата на Македонија на шефицата на италијанската дипломатија ги загрижува грчките дипломати. Нимиц пак во среда и четврток во Атина ќе го пречека речиси идентична клима како и пред една година, како што веќе објави Канал 5 во Грција, нема какви промени во позициите и барањата за решение. Грчки дипломатски извори брифираа дека позицијата на Атина е веќе позната, нема да отстапи од црвените линии, ниту од барањето за позицијата на придавката во евентуалниот предлог за сложено име. И самиот портпарол на грчкото МНР во интервјуто за радиото Риел ФМ повтори дека за да се постигне договор, оној кој треба да направи отстапка е нашата земја. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.